Пчела од лименка, возила од картони на далечинско управување, бродови на батерии, макети на објекти од стиропор и дрвца. Ова беа само дел од изработките на основците кои денеска учествуваа на регионалниот натпревар по техничко образование. Од овој натпревар двајцата најдобри ќе продолжат на републичкиот, кој ќе се одржи на крајот од месецов. Денеска одржавме прв пат регионален натпревар, требаше Дебар, Гостивар и Тетово, Дебар не пристигна, учествува од Тетово и од општината поранешна Тетовска, од сите имавме претставници. Вкупно имавме 10 дисциплини од техниката. Прв пат имаме одржување на натпревар од Здружение на наставници по техничко образование на Република Македонија, од кој што првите пласирани два ученика одат на републички натпревар. Републичкиот натпревар на смотрите млади техничари и иноватори ќе се одржи на 31-ви во Скопје. Учесниците задоволни од своите изработки, секој во својата дисциплина очекува успешни резултати. Јас имам изработен авион, макета од авион и ги испробувавме дали летаат. Во електроника имам изработено роботски индикатор на влага. Значи, он се движи, кога ќе дојде до влага, на далинското свири. Се натпреварува во фототехника. Имав изработено слики од мојата братучетка, некои беа изработени на Фотошоп. Kam punuar një shtëpi. Учествувам во дисциплината дизајнирање и направив тродимензионална компјутерска макета од куќа. Тоа според мене не е многу комплицирано. Го изработив и ентериерот и екстериерот. Овој натпревар се одржува прв пат оваа година. Помош добија од стручни професори од средните училишта. Нивна задача беше да ги оценат изработките, за кои велат дека се одлични. Ние учествуваме во жири комисијата, така да јас како сообраќаен инженер бев во жири комисија за техничките работи што учениците ги правеа, тоа беа во областа на сообраќајот, во патниот сообраќај и воздушниот сообраќај и водниот сообраќај. Така да учениците беа креативни, навистина јас сум изненаден од нивната изработка, креација, според пропозициите кои ги оценувавме ние моделите. Верувајте, тешко ни беше да одредиме кој е прво, второ, трето место, меѓутоа, според пропозициите, нели, се гледаше дали моделот што го правеа учениците е прецизно направен, дали постапиле според упатствата кои им ги дадовме како модели и елаборатот што го имаја. Се уверивме во нивната креативност, иновативност и талент. Целта на натпреварите е да се поттикнат овие карактеристики кај младите. Најуспешните изработувачи ќе го продолжат натпреварувањето на државно ниво, каде ќе го претставуваат градот од кој доаѓаат.